Овој петок и сабота доживејте убавината на хорското пеење во Радио Кафе Канал 77 во Штип, а Стибо Фест 2018-та, интернационален фестивал на камерни хорови и пејачки групи. Две вечери исполнети со прекрасен звук на хорови од Македонија и Бугарија во мултимедијален центар Канал 77. Влез слободен, медиумски покровител Канал 77, а Стибо Фест 2018-та, поддржано од Министерство за култура на Република Македонија.